Денеска завршуваме една серија која почнавме пред 2 недели уствари. Ова е трета недела. И како што кажав, бев инспириран од едно видео, од едно интервју на Дейвид Боуи за интернетот, за како гледа на кој ќе биде тој некој двигател за реформација, не за реформација, туку за бунтовност, за како да кажам, демистификација во културата, во која живееме, и некако на некој начин тој гледа како приматот за тоа движење го губи рок-н-ролот, го губи музиката во таа поп култура и го превзема интернетот. Денес има многу гласови кои ги слушаме од секаде. Како што кажав, интернетот според Дейвид Боуи ја презеде таа улога на субверзивен двигател на бунтовност и револуцијата, нешто кое во средината на 20 век го имаше музиката, но веќе го нема, го губи. Според Боуи во 1999 година, кога го кажа тоа, последиците кои интернетот ги донесе, заедно добри и лоши последици, се непресметливи. Тој го гледа тоаш интернетот во 99 година и тоаш луѓето мислат дека тоа е прилика тоа што може да се деси, имејлче пратиш, сурфаш нешто информација да најдеш, он вика ние само го гледаме врвот на таа една огромна санта мраз која е под водата. Што све ќе се случи, не сме ни свесни. Тој чувствува дека живее во едно такво време, како на некаков врат на суштинска промена. И тој со нетрпение очекува да види како светот ќе изгледа во блиска иднина. И знаете ли што? Тој бил во право. Навистина бил во право. За време на пандемијата, популарни беа гласовите на тие некои конспиративни теории, за некои мокни центри кои управуваат со човештвото на најразлични начини. Преку чип картички, преку чипови, преку вакцини, преку депопулација, преку сателити, преку кој знае што све не. И како да кажам, се тераше тој некој дискурс за устилот, имаше, да кажеме, доза вистина во нешто, имаше голема лага во нешто, едноставно муабити на сите можни начини. Имаше различни гласови и беше навистина збунувачки за многу луѓе, за сите нас. Беше збунувачки. Со наши колеги од различни цркви од секаде во светот кажуваат дека барем на тој начин збунетот во црквата или на некој начин дезинтеграција на црквеното тело, подредено прашање да има толку спротивставни гледишта, до сега не паметат дека имало такво нешто до сега. И сиот хаос, јас верувам дека беше генериран токму поради интернетот, затоа што секој веќе може да збори, секој може да презентира, секој веќе има свое мислење, има слобода да го изрази своето мислење и тоа е во ред. Имате гласови кои кажуваат дека доаѓа некаков крај на светот. Дури некој можеби го чувствува тоа. Апокалиптичните сценарија, тие такви за крајот на светот, може да бидат од религиозен карактер, може да бидат од политички карактер, да кажеме за некаква нуклеарна војна, до научен карактер, загадување и глобално затоплување и така натаму. На почетокот на нашата мисија, некаде 2006 година, 2007 година, популарен беше еден филм во христијански кругови кој се викаше Left Behind или Оставени. Тоа беше ноќ, не мора да го гледаш филмот, си викаш се дали Господ ќе ме земе или нема да ме земе, дали ќе останам, што ќе правиме се, тоа е страшно, има многу приказни во кои луѓето се будат и гледа дека никој нема дома и мислат дека толку се оставили, Господ ги остави од нефа, остави луѓето излегле семејството, излегло надвор до продавница отишле. И тоа е. Имаше некои такви бизарни приказни. Нормално приказните беа, тоа е претежно да кажеме западно-христијански поглед на крајното време и само западните цркви не многу се занимаваат со таа тематика. Во целата, искрен да бидам, никогаш не можев да го присвојам тоа како некако као реално сценарија, толку многу јасно прикажано што ќе се случи на последното време. И еден од тие показатели кој ми беше дека не може да биде тоа реално, е затоа што приказната беше напишана од американци, нормално, тоа беше базирано на некакво толкување од Библијата. И очигледно дека антихристот ќе биде некој кој се вика со руско име и ќе сака да го утепа американскиот претседател, нели се и така натаму.
Во секој случај, некако мене не ми изгледаше многу реално, дури и тогаш. Речи си сите тие гласови, без разлика од која позадина доаѓа, дали религиозна, политичка, научна, имат една заедничка особина. А тоа е некакво чекорање во неповрат во една песимистичка иднина. Без разлика од кај доаѓаат тие гласови, тоа отприлика крајот е исти. Дум, крај на све. Песимизмот и скептицизмот се хранат токму тие наративи во кои нема спас за овој брод кој тоне. И дури тој песимизам и скептицизам влегува во црквата некаде на крајот на 18 век. Каде што и многу теолози ќе ви кажат вака за овој свет тога. Викаве, зошто да го, тој еден познат теолог, Двајт Муди се вика, зошто да го рибаме бродот кој тоне? Нема што да го чистиме. Гледа, искористи го можеш и пријатно. И знаете ли што тие зборови се толку влијателни затоа што навлегуваат во начинот на кој живееш, начинот на кој градиш иднината. Тоа влијае на целата економија, на све влијае тоа, не дека Двајт Муди влијае на сите тие работи. Но тој светоглед кој се впротнува таму во луѓето, на пример, колку поразлично звучи тоа од Мартин Лутер во 16 век кога вика да знам утре дека Исус доаѓа, аз денес ќе посадам јаболко. Многу различно звучи. Од што ќе го рибаме бродот кој тоне, дај да си, нели. Во овие неколку недели ние зборуваме за гласот од пустината. Една слика, новозаветна слика, па и старозаветна слика која на некој начин доаѓа од пустината. Знаете кога евреите требаше да отидат да го прослават Бог бе во тој момент во Египет, на некој начин на фараонот му кажа ние мораме да излеземе од Египет, да одиме во пустината да го прославиме Јахве. Јахве ги повикуваше од пустината да дојдат таму во таа пустина кај планината Синај да го прослават. Јован Крстител доаѓа од пустината и тој е гласот од пустината кој го најавува големиот Божи ден. Гласот од пустината, од друга страна е глас кој зборува во културата. Тоа не е јазик кој никој не го разбира. Тој зборува во културата на многу разбирлив јазик. Тој зборува за светот, но тоа е глас на надеж. Тоа не е глас на апокалипса, сите изгинавме, туку тоа е глас на надеж. Дури кога зборува за големиот Божи суден ден, тој е повторно глас на надеж. Затоа што сакаме правдата да биде исполнета, сакаме правдата да дојде во овој свет. Не да победи злото, да победи доброто, да победи Господ. Тој е глас на надеж. Тоа не е идеологија или некако замајување на масите или притајување на лошата состојба и самоуништувачкиот правец према кој човештвото се движи во некоја дефолт состојба. Туку тоа е глас на надеж и покрај таа состојба на човештвото. Тоа не е некој глас на надеж кој кажа, бе, сите сме ние супер, бе, уживајте, одлично е. Тоа не е таков глас на надеж. Тој е глас на надеж кој ќе ја открие вистинската состојба во која се наоѓаме, но повторно носи надеж. Носи надеж тоа што Господ го има за овој свет. За гласот на пустината мораме да знаеме неколку работи. Прва работа. По примерот на Јован Крстител, кој слушаш беше гласот од пустината, кој зборуваше во еден важен временски период, најавувајќи ја најважната вест за светот, доаѓањето на Месијата. Беше глас како прво, како што кажа да се повеќе пати, разбирлив за културата. Јован Крстител беше необичен лик. Ако видите дека и тие луѓе од Библијата кои пишувале, го опишуваат и кажуваат, но беше малку необичен. Значи, носеше влакна, облика направена од влакна од камила, јадеше див мед и скакулци. Сега тоа не била нормална исхрана и у тоа време. Сегете, значи тоа не е устил подобро. Тоа го јадеше минито на тоето, немаше такво мини. Тоа го јаде тие некои монаси кои беа таму, посебно беа имаше повеќе групации, кои беа монашки групации во тој момент и некои од тие групации кои сакаат да се отстранат од телото, од задоволството, они тоа го правеа. И Јован тоа го правеше. Но Јован Крстител не беше чудак
Саѓате ли, кога ќе дојде кај него, тие го слушаа внимателно Јован Крстител. Тоа не беше чудак. Неговите зборови, иако доаѓаа од пустината, навлегоа во секој аспект на културата во тоа време. Тие беа релевантни во секој аспект на културата. Тој беше јасно разбран и од оние најсиромашните, беше јасно разбран и од оние најгрешните што постојат. Тој беше јасно разбран и од верските водачи, па тој беше јасно разбран па и од царот. Тој го зборуваше јазикот кој беше разбирлив во тогашната култура и предизвика силна реакција. Еден човек. Силна реакција. Ние сме повикани, како гласници на добрата вест, да го разбираме јазикот на културата. Тоа е првиот чекор за нас. Ние мораме да го разбереме јазикот на културата. Ние не сме повикани да бидеме изолирани во никој случај. И јас вакво евангелие не проповедам тука. Да кажам, слушај, да направиме еден свет град и таму се иселиме сите. У никој случај. Ние не сме повикани за тоа. Онака како што Исус се молеше во таа најважна молитва во Јован 17 глава, тој рече дека ние сме во светот, но не сме како светот, ама ние сме во светот. Многу важна тензија која нас не држи верни на повикот кој го имаме како црква, но и верни на природата со која служеше Исус и сите негови следбеници подоцна. Како што зборував минатиот пат, гласот од пустината е единствениот пат до враќање на достоинството на јазикот и зборовите. Во денешно време јазикот и зборовите го имаат изгубено достоинството. Едноставно, вулгарноста е присутна секаде. Со некој зборев минатата недела, да земеш да продадеш нешто на интернет, и ако си женско, и ако ти ја видат сликата, одма ти се нафрлат и пишуваат разни коментари и понуди и не знам што све не. Значи, има такви ситуации, имаме како да кажам, таа некоја страшна состојба на човечкото срце излегува на површина во јазикот, веќе нема сопирање. Христовите зборови за вистинитост преку беседата на Божиот закон, а сега применети во зборовите вашето да биде да, вашето не да биде не, е враќање на тоа достоинство и значење кое зборовите го губат со текот на времето преку лажните ветувања. Ние сме навикнати на лажни ветувања. И цело време кога ќе кажеме некој за нешто, да го слушаме често пати. И кај нас во културата, дато го има изгубено своето значење затоа што никош нема не. И нема никакво значење да. Кога некој ќе ти каже да за нешто, тоа не значи дека ќе го направи. Ти пак земаш со резерва дека ќе видиме. Отприлика така живееме. Слушајќи го интервјуто на Дейвид Боуи направено назад во 99 година, кој зборува за својата кариера, за поп музиката из интернетот, свати дека човекот многу добре ја разбрал културата, па дури и предвидел што ќе се случи со јазикот на кој зборуваме со самата појава на интернетот. Многу од нашите прашалници за културата и јазот кој го чувствуваме, она разделба која чувствуваме од нашите конфузни зборови кои или создаваат еден куп прашалници кај нашите слушатели, или во другата крајност не тера да се изолираме во безнадежност за светот. Знаете, нашите зборови, ако се изолираме од културата и не разбираме, кога зборуваме, луѓето околу нас се прашуваат на кој јазик зборуваме. Јас ги разбирам зборовите, ама не знам што ми збори. Понекогаш така луѓето се чувствуваат околу нас, кога зборуваме на некој црковен жаргон. Толку. Или нашата реакција е нема надежда да се дај ние да се чуваме колку што можеме, да се сакаме и толку. Кој дојде, тој брод дојде. Идемо дале. Може да се адресира токму во тоа, тие работи, тие две, да кажеме, крајници, може да се адресира токму во тоа наше непознавање на културата и јазикот со кој зборува културата. А ние имаме порака која треба се пренесе. И ајде со среќа да те видам пренесија, ако не го знаеш јазикот на културата. Јас денес сакам да зборам за два важни аспекти кои се важни за гласот од пустината. Ќе прочитам два важни текста, да знаете како тој глас од пустината треба да биде слушнат, како тој глас од пустината треба да изгледа, и ќе видам некои многу важни аспекти за тој глас
на пустината, затоа што сите ние сме повикани да бидеме тој глас од пустината кој го повикува светот да дојде да се сретне со Господ. Првиот текст кој ќе го читам ќе биде во Јаков, посланието на Јаков, 3 глава, 1 до 12 стих. Слушайте што пише Јаков. Не бидете, браќа мои, мнозина од вас учители, зашто знаеме дека ќе бидеме построго осудени за тоа. Зашто сите ние грешиме многу. Ако некој не греши во зборувањето, тој е совршен човек, способен да го заузда и целото свое тело. И кога на коњите им ставаме узда во устата, за да ни се покоруваат, и можеме да управуваме со целото нивно тело. Ете, и корабите или бродовите, иако се толку големи се гоните од силни ветрови, со нив управува мощна мала крмичка, каде што сака кормиларовата волја. Така и јазикот е мал член, но се фали со големи работи. Ете како мал оган запалува голема шума. И јазикот е оган, свет на неправда. Јазикот се наоѓа меѓу нашите членови, го онечистува целото тело и подпален од пеколот го запалува текот на нашиот живот. Зашто секој вид зверови, птици, лазачи и морски животни се скротуваат и се скротени од човечкиот труд. Но никој од луѓето не може да го скроти јазикот на немирно зло, полн со смртоносен отров. Со него го благословуваме нашиот Господ и Татко и со него ги проколнуваме луѓето кои се создадени според Божјо подобие. Од истата уста излегува благослов и проклетство. Тоа не смее, браќа мои, да биде така. Тече ли од изворот, од ист извор, сладка и горчлива вода? Може ли, браќа мои, смоквата да роди маслинки или лозата смокви? Така ни солениот извор не може да даде сладка вода. Амин. Јазикот кој го користиме за да бидеме гласот од пустината е силно оружје. И мораме да внимаваме како го користиме ние тој јазик. Како што Јаков го објаснува овде, ја мислам дека не може да биде поборо објаснено. Јас ќе го разложам овој текст, малце ќе го доближам до нас да го слушнеме на уште еден начин, но верувам дека Јаков врши одлична работа. Ако го прочитаме текстот повеќе пати, ќе видиме какво значење му дава на јазикот, гледаме што се јазикот може да прави. Како прво, од овој текст сакам да разбереме каква треба да биде природата на гласот на пустината. Каква природа треба да има тој глас од пустината? Првиот стих е интересен. Вели вака: не секој треба или е повикан да биде учител. Сега во култура во која секој се знае за се, тешко паѓаат овие зборови. Посебно во Македонија, кога ќе почнеме да зборуваме за нешто, сите знаат се. Сега пред богослужбата знам споделив еден пример во средна школа кога немаше интернет многу, оно, ние цимерите имаше моменти кога се расправам по 2 сати за тема за која никој од нас ништо не разбира. Ама се расправаме кој е по паметен, нели? Ми текнува дека еднаш зборавме за лекови, не знам, за аналгин, за не знам што таму, и се расправаме ние прва година средно, музичко, што знаеме ние за лек, мислам. Се расправаме 2 сати и веќе не е устелата силината на аргументот, туку силината на гласот, кој погласно ќе збори. И толку бевме гласни, се шетаме, значи, од школа до станот кај што живеевме, 10 минути оден и не повеќе, ние одеме 2 сати, зашто се расправаме, влегуваме во станот, веќе се караме многу силно, се додека еден чичко од надвор, не излезе од продавницата, пошто му дошло веќе до тука, вика: доста се расправате веќе, уштип беше тоа, ни се развика и ние закјутевме и толку. Ние решивме дилемата кој е попаметен и кој апче треба да го пиеме. Во култура во која сите се знаат, тешко паѓаат овие зборови дека не сите се повикани да бидат учители и да солат памет. Пред неколку години во еден пастор која зборува во Црна Гора, постави едно реторичко прашање, нас вика: како да ја кажеш радосната вест на луѓе кои се знаат? Ти зборуваш за нешто, а тој ти вика: ма знам ти ја тоа болане, мислим, тоа јас све тоа знам, немој ти мени да кажеш што е тоа.
Све ја знам. Толку. Разбирање на сериозноста и значењето на зборовите е многу важна работа. Мора да разбереме дека влијанието на зборовите е силно и остава длабок трак во животот на луѓето со кои зборуваме. Секој збор што ќе го кажеме остава длабок трак. Посебно ако тие луѓе знаат дека ти си малку по-посветен христијанин. Па ти си цело време отскен. Луѓето те слушаат многу внимателно. Го пазат секој твој збор, секој твое движење, може би тоа не се допаѓа. Но луѓето сакаат да видат дали ти го живееш тоа што го збориш константно. И тоа не е прв пат црквата или христијаните да бидат изложени на едно такво нешто. Црквата од самиот почеток била изложена на такво нешто. Тие зборуваат за еден свет живот и ги слушаат луѓето околу нив. И луѓето викаат, тоа е прекрасно така се живееме, тоа е невозможно така се живее. Црквата вика, не, сега е можно затоа што Господ не остави сами. Ние не можеме тоа да го живееме, но тој ни го прати Светиот Дух. Да ни даде сила да го живееме ние тоа. И знаете ли што? Најголем дел од мисијата на црквата била како еден маратон за луѓето кои ги посматраат да видат дали тоа е реално или не е реално. Кога гледаш дека тоа на вистина е реално, тоа вистина постои. На еден таков свет живот може да се живее. Радоста која имате вистинска радост, мирот кој го имате вистински мир. И тоа се гледа само на долги стази. Со еуфорија ништо не бива. Нашите зборови кои ги кажуваме, луѓето ги слушаат. Јован Крстител беше многу внимателен кои зборови ги користеше да не биде погрешно разбран. Тој многу внимателно зборуваше и насочуваше кон Месијата. Дури кога го праша, тој јасно одговори дека тој вниманието го насочува кој оној кој доаѓа после него. Ти го праша, ти ми изгледаш многу свет, многу како што треба. Ти да не си Месијата? Јован Крстител вика, не, јас од секојаш кажав дека после мене доаѓа еден, на кого јас не сум достоен, ни врв ќе те дам ги одврзам. Тоа што е интересно е какво влијание има тие зборови понатаму. Моментот кога Исус доаѓа на сцена и кога малце подоле на реката Јордан, кај што крштеваше Јован, таму крштеваше и Исус, и Исус имаше таму мисија. И кога учениците на Јован го видат тоа, вика, овој што го крсти ти, он сега крштева повеќе луѓе од нас. Мислам, да не ти укриза мисијата, што е работа? Јован многу лесно сам одговори. Тој треба да расте, јас да се смалувам. Точка. Многу едноставно. Зборовите на Јован имаат толку силно значење и толку беа точни, имаат таква природа што и да кажеш и што и да правиш, Јован насочуваше на тоа. Луѓето внимателно гледале во Јован. Во тој момент, замислете Јован во тој момент да кажеше вака. Не знам де видите што е работало, не знам сега. Што ќе се случиш? Целата порака, целата мисија што имаше Јован, заради таа некоја алчност или страв, попагаше во вода. Зборовите кои Јован ги имаше оставија толку голема трага што некои од неговите ученици отидоа да бидат следбеници на Исус. Јован не само што не негодуваше, туку тој тоа го охрабруваше. Зборовите на Јован открива што тој верува длабоко во неговото срце. Јован според зборовите и анализата на Јаков успел да завладее со својот јазик. Нешто што според Јаков е речиси невозможно. Јаков вика, ние успеавме да скротиме еден куп животни и секој животно може да го скроти човекот, освен јазикот. Јазикот е како еден мал пламен кој ќе разгори цела планина. Таков е јазикот, нескротлив. Може да стане центар во кој злото тлее и носи само раздор и повреди. Јазикот, Јаков ќе каже, е свет сам по себе. Цел свет е тоа, еден светоглед, едно пребивалиште, планета сама за себе. Јазикот на некој начин создава светови околу нас. Ако едно мало дете расте со зборовите дека е говедо, дека е глупо, дека е кој знае што се не,
што со богатиот македонски богат речник, нели? Како мислите дека тоа дете ќе порасне со визија за себе и за светот? Кој му ги кажаш сите тие работи? Јазикот е многу важна работа. Како ќе порасне тоа дете? Моментално живееме во свет во кој еден твит или еден пост на Facebook на некој кој е на некоја важна позиција и го постира тоа на интернет, може да предизвика цела револуција на другиот дел од светот. Во еден таков свет живееме. Еден непромислен збор може да извади една толпа маса народ на улица да протестира и да запали се живо. Зошто? Затоа што јазикот ја има таа сила да создава или руши светови. Ако не ги сватиме нашите зборови сериозно, можноста да уништиме нечи свет е реална. Многу реална. Како што кажав, светот гледа и слуша внимателно. Исто како децата, знаете, децата кога збориме ние возрастните, они си играат и си мислиш ништо не слуша. После неколку денови да ти извади од збор до збор све што слушале од тој момент. Све запамтиле. Светот слуша многу внимателно. Иако се чини како да не сапи 2%. Слуша многу внимателно. Гледа секој наш чекор. Јаков заклучува со тоа што Исус го кажува со други зборови, а тоа е какви плодови носи нечи живот, соодветствуваат со она што е во срцето на човекот. На ист начин се и зборовите. Доколку преку зборовите излегуваат лоши работи, клетви, погредни зборови, што мислите тоа? Што има во срцето? Во срцето има убави плодови. Филозофијата на Исус е вака. Нечистотијата на човекот излегува од срцето, преку устата и преку зборовите. Тој што излегува од устата го открива што е тоа во срцето на човекот. Што има во срцето на човекот. Во сите аспекти на муабетите што ги имаме. Кога го вараме, кога збориме за некој друг, во каков муабет се пуштаме. Па и првиот псалм го зборува тоа. Блажен е човекот кој не седи на местото на тие што се безобразни, на тие што ја сакат неправдата, туку размислува и оди според Божиот закон дење и ноќе. Блажен е тој човек. А неправедникот не е таков. Тој седи таму и ужива во тоа друштво. Ужива во тие муабети. Ужива во тој жолт печат. Како да тоа е најважната работа сега да се збори. Јазикот е многу важна работа. Тоа што во срцето на човекот излегува преку устата. Понекогаш, секогаш тоа го правиме како од шала. Се зафркаваме цело време. Ма знаете, ако 90% тоа го правиме, тоа веќе не е ни шала, тоа веќе состојба во која живееме. Стандардот на кој сме повикани ние е висок, навистина е многу висок стандард. Но Бог сака ние да бидеме луѓе на благослов, а не луѓе на благослов и проклетство. Сваќате ли? Бог не повикува да бидеме негови синови и керки, да бидеме луѓе на благослов, не луѓе на благослов и проклетство. Затоа Јаков ќе каже, од еден извор не може да излегува и горчлива и сладка вода. Не е можно. Не постои такво нешто. Не може со една уста да се благословува Господ, а да се колне или да се оговара или кој знае што да се прави на твојот брат или ближен кој е создаден по Божи облик, по Божје подобие. Не е можно. Каква е природата на нашиот јазик? Каква природа ние ставаме во тој глас на пустината кој треба да го повикува човештвото, да излезе од тие патишта и да тргне по светиот Божи пат. Природата на гласот во пустината е таква што има огромно влијание и сила и ние тоа треба да го сватиме сериозно. Секој наш збор влијае врз нечиј живот. И ние со тие зборови сме повикани да го живееме стандардот да бидеме луѓе на исцеление и благослов. Доколку имаме потешкоти и да го контролираме јазикот, тогаш вистинската анализа треба да се направи во срцето. Не во вокабуларот, во срцето. Бидејќи, како што каже Исус, јазикот и зборовите откриваат она што се крие во човечкото срце. Анализата е во срцето, не во вокабуларот. Кои зборови, да застанеме малци
да поставам неколку прашања за самите нас. Кои зборови излегуваат од нашата уста? Дали сме размислиле понекогаш? Да се станеме вака да размислиме. Кои се тие зборови што излегуваат од нашата уста? Дали нашиот јазик носи исцеление и надеж? Многу важно прашање. Дали нашиот јазик носи исцеление и надеж? Дали нашиот јазик е благослов за луѓето околу нас? Или ние се претопуваме целосно во културата и нема апсолутно никаква разлика? Тоа што го збори Живко и тоа што го збори некој тотално скептик за било што во еднината нема никаква разлика. Тоа е природата на гласот на пустината. Но која е пораката на тој глас од пустината? Е второто прашање кој ќе го одговориме сега. Која е пораката на гласот од пустината? Пораката на гласот од пустината е вистината. Ништо повеќе, ништо помалку. Пораката е вистината. Точка. Кога Пилат и Исус разговараа за вистината, Пилат го постави тоа прашање пред да го осуди Исус, нели да го даде да го разнапа. Која е вистината? Онака. Интересно е дека Пилат ја знаеше вистината, дека Исус не е виновен за ништо. Тој знаеше вистината. И тој евангелистот го пишува тука. Но самото разбирање на вистината не прави некоја разлика кај него. Тој разбираше вистината, така? Ја знаеше вистината, ама апсолутно не направи никаква разлика кај него. Понекогаш сме ние во една страшна заблуда. Мислиме дека ако луѓето ја слушнат вистината, па дури и ако ја разберат вистината ќе направи разлика во нивниот живот. Но тоа не е така. Вчера слушав еден подкаст и беше за вистината, за аргументите и така натаму. И еден беше познат во светот, е познат на младиот свет, заборев како се вика, Алекс, мислам дека се викаше. Тој снима подкасти и неговиот подкаст се вика Космолошки скептик. Многу е познат затоа што беше многу, како да кажам, жесток атеист против црквата, против религијата, а сега е теист. Сега не е христијанин, ама сваќа дека ова све што постои не може да постои онака од никаде. Наставно не е можно тоа. Вклучи малце мозок и дека чека малце. Наставно не е можно тоа. И сега, он се уште не е убеден дали тоа Исус е Бог и така натаму, ама е отворен. Сега е агностик. Дури не е агностик, туку е теист. Верува во нешто, ама не знае што. Отворен за било која опција. И тој каже овака: јас сваќам дека аргументите, колку и да ги има срочено и да ја покажат вистината може да не направи никаква разлика кај луѓето. Зошто? Пример. Медицински е докажано колкава штета цигарите прават на луѓето, така ли? То не е ни за дебата. Луѓето знаат колку штета прават цигарите. Така ли? Статистики, милион работи, па цена, милион работи има. Ја мисля дека луѓето не престанале да пушат, се уште си пушат, така ли? Сите знаат вистината. Ама нека и сите има некакво влијание таа вистина, како што ние сметаме дека треба да има. Што е вистината? Ако видиме некој речник, отвориме да видиме што речникот кажува што е вистина, првата дефиниција е: вистината е состојба на вистинитост. Што е да значи тоа? Вистината на други места е факт или уверување кое е прифатено како вистинито, или вистина е збир на вистинити нешта, настани и факти. Еве еден важен поглед на тоа што е вистина и каква е вистината. И сега ќе ви прочитам од прво Јованово послание, првата глава, првиот до 7 стих. Затоа што овде Јован зборува за вистината. И ќе видиме што се крие во таа вистина која тој ја објавува. Јован вели вака: она што беше од почетокот, што го чувме, што го видовме со своите очи, што го наблюдувавме и што го опипаа нашите раце, се за словото на животот, и животот се јави и ние го видовме и сведочиме и ви навестуваме вечен живот, кој беше со таткото и ни се јави нам. Она што го видовме и чувме, тоа ви го навестувавме и вам,
за да имате и вие заедништво со нас. А нашето заедништво е со Таткото и со Неговиот Син Исус Христос. Ние ви го пишуваме ова за да биде вашата радост полна. И ова е веста што ја чувавме од Него и што ви ја јавуваме вам. Бог е светлина и во Него нема никаква темнина. Ако речеме дека имаме заедништво со Него, а одиме во темнината, лажеме и не ја вршиме вистината. Ако пак одиме во светлина, како што и Тој самиот во светлина, имаме заедница еден со друг. И крвта на Неговиот Син Исус Христос не очистува од секој грев. Амин. Првата работа за таа вистина е Божјата објава. Божјата објава. Тоа е првиот аспект на вистината. Онака како што Бог одлучил да се објави во историјата преку пророците, созданието, во сите тие ветувања, сведоците кои го виделе Исус кажуваат дека средбата со Исус била средба токму со тој Бог кој се објавил самиот себе си преку историјата и во созданието. Тие за тоа сведочат. За тоа што слушавме, тоа што читавме, тоа го видовме во Него. Тие тоа во целост го приметиле дури и после нивниот заеднички живот на земјата. Во целост тоа го приметиле. Не кога биле со Него. Кога биле со Него ја гледаат Неговата големина, но не во целост не ја разбираат. Тие го приметуваат тој аспект од Исус, дури од како Исус се вознесува на небото. Од една страна таа средба во истиот момент знаеле дека е посебна и дека нешто неверојатно се случува, но во исто време не знаеле колку посебна е таа средба, бидејќи Бог одлучил да се објави на тој обичен начин на кој тие можеле да го гледат, да го слушаат, да го фатат. И токму за тоа тие сега сведочат. Оној со кој тие патувале во ист брод, делеле ист леб, пиеле од иста чаша, сваќаат дека всушност е оној кој создал апсолутно се. И е оној кој пребива во таа вечна светлина. Тоест, тој е таа вечна светлина која е толку потребна на луѓето. Од тука почнуваат апостолите. Тој е гласот од пустината, дека тоа е вистината. Тој е пораката која тој глас ја носи. Понатаму, вистинската вистина, ако е вистина, носи заедништво со Бог и со Неговата црква, која всушност е вистинската радост која исполнува. Друга радост, како што сведочи ова, не исполнува. Радоста која вистински исполнува е заедништвото со Бог и во контекст на Неговата црква. Црквата не е некој клуб кој ќе те направи да се чувствуваш убаво и прифатено. Таа предса е заедништво со Таткото и Синот и Светиот Дух. Само преку пребивање во тоа заедништво, нашата радост е полна. Никако на друг начин. Бог, како што кажува Јован понатака, Бог е светлина и во Него нема никаква темнина. Какви мисли ви доаѓаат кога ќе го слушнете тоа? Бог е светлина и во Него нема никаква темнина. Дали може би тоа се мисли на ужас? Затоа што ние сме навикнати да пребиваме во светлина, ама имаме темни ќошиња во животот, знаете. Секој од нас има темно ќоше некој, кој не го открива никогаш. Не дај Боже некој да го види тоа. Или кога ќе чуете тоа ви носи мисли на мир. Оној конечен мир по кој копнеете, конечно копнеете да го доживеете тој мир. Тоа чувство кој го имате сега може би открива пошто копнеете сега. Или открива дека нешто криете. Или едноставно светлината во овој момент во животот ви е незгодна малку. Како што вели еден мој пријател, светлината за оние кои сакаат да бидат во темнина станува пекол. Свеѓате ли? Светлината колку да ја сакаме, за тие што сакаат да пребиваат во темнината, светлината за нив е пекол. Како што за тие што сакаат да се во светлината, темнината е пекол. Тоа што Бог е светлина, дали тоа за тебе представува олеснување? Конечно некој да ме познава во целост? Или се препотуваш од самата помисла, дека некој те знае во целост? Но вистината е тоа,
дека Бог е светлина и во него нема никаква темнина. Тоа честопати е одговорот зашто некои луѓе едноставно не се во верата или се држат настрана од Бог. Исус кажа дека луѓето ја засакаат темнината, затоа што нивните дела беа зли. Толку едноставно тоа. Тој хуманизам, тоа разбирање од хуманизмот што го имаме некаде во малиот мозок ставено дека луѓето се супер и дека они се добри и дека сите навиваат за доброто, треба да си го тргнеме веќе од глава. Не сите луѓе го сакаат доброто, не сите луѓе навиваат за доброто и така натаму. Има луѓе кои уживаат од злото, верувајте ми. Уживаат. Исцелението е во Божјата светлина, каде преку Христос доаѓаме до таа чистота и мир, по кој вистински копне нашето срце. Само во Божјата светлина ние сме исцелени, тогаш кога се откриени нашите дела, такви какви што се, какви да се нашите дела. Кога сме откриени ние целосно, такви какви што сме. Само тогаш можеме да пристапиме во покаяние, кое е единствениот пат. Нема друг пат. Не постои начин за ти да се направиш доволно чист и свет. Ако постоеше, Исус не можеше да умре на крстот. Тоа е вистината. И тоа е пораката. Тоа е вистината. Но дури да го разбереш тоа, може како и Пилат, тоа да не направи никаква разлика кај тебе. Може би се когнитивно го разбереш тоа, ама кај тебе не прави никаква разлика. Видите што вели 6 стих тука. 6 стих вели вака: ако речеме дека имаме заедништво со него, а одиме во темнина, лажеме и не ја вршиме вистината. Вистината не е информација која треба да се знае, туку е живот кој треба да се извршува, живот кој треба да се живее. Тоа е вистината. Вистината не е за да се знае, туку за да се извршува. Може би тој аспект го занемаруваме најмногу во животот. Мислиме дека ако сме разбрале нешто, дека тоа кај нас автоматски е применето. Па не е така, верувајте ми. За нешто тука што ти го разбираш и го знаеш дека е вистина, за да го примениш во твојот живот, поминуваат години. Јас можам вака. Јас имам меше тука и сакам да го нема. Јас многу добро знам дека не треба да јадам толку блакце. Треба малце да спортувам. И тоа мене кристално јасно. Тоа нема што да ме го објаснуваат на мене. Но за јас да престанам да го јадам тоа блакце, кој ми е многу убаво, да почнам малце дисциплинирано да трчам и да вежбам, тоа е веќе друг муабет. Понекогаш така духовно ние имаме во нашите глави. Знаете, разбираме нешто, тука викаме, па добре, јас тоа го разбрав, точка. Не. Вистината треба да се живее. Само ако се примени вистина да станува реална кај нас. Инаку, како што вика Јован, ако речеме дека има заедништво со него, а одиме во темнината, тогаш ние не ја извршуваме вистината. Ние сме, со други зборови, лицемери. Да не мислиме дека когнитивното разбирање на вистината е доволно. Никогаш не било доволно. Вистината никогаш нема да биде вистина ако нема влијание врз животот на човекот, врз секојдневните одлуки и конечно врз нашиот јазик и врз нашите зборови кои ги користиме секој ден. Тогаш вистината има сила. Исус вели вака: јас сум патот, јас сум вистината, јас сум животот. Значи Христос е вистината. Гласот од пустината која носи пораката. Пораката гласи вака: Христос е вистината. Но колку таа вистина станува видлива, тоа не е само некоја информација која луѓето ќе слушнат и кажат добро. Како таа вистина станува вистина за луѓето кои ја слушаат како информација? Исус вели вака: кој ме љуби, ќе ги врши моите заповеди. Не ќе ги научи напомеците мои заповеди. Ќе ги врши моите заповеди. И тоа всушност е вистината. Тоа е пораката на гласот од пустината. Вистината не е само информација која треба да се разбере, туку живот кој треба да се живее. Животот во вистина ќе зборува гласно пред избор да биде искажен. Но неминуемо тоа ќе биде рефлектирано и во нашите зборови, и во нашиот јазик,
кој како што разбираме е рефлексија на нашето срце и е сила која руши стари и создава нови светови. Сам тоа да го прочитам уште еднаш. Животот во вистина ќе зборува погласно пред избор да биде искажен, но неминовно тоа ќе биде рефлектирано и во нашите зборови и нашиот јазик, кој како што разбираме е рефлексија на нашето срце. И е сила која руши стари и создава нови светови. Тоа е пораката. Видливата порака на Евангелието, на гласот од пустината. Преку таа природа која носи надеж и исцеление. На тој начин, ние го зборуваме јазикот кој културата ќе го разбере. Многу добро ќе го разбере. Не само што ќе го разбере, ќе биде привлечена кон тој јазик. Ќе биде привлечена кон тој јазик. Дали ја познаваме вистината? И дали нашите зборови ја зборуваат вистината? Дали нашите зборови ја пренесуваат таа толку насушно потребна порака на вистината во светот? Гласот од пустината е жив глас и денес. Луѓето секојаш, во секоја епоха, се додека не дојде Христос повторно, ќе бидат повикани да излезат од робството и да отидат во пустината, да го прослават Јахве и на тој начин да станат негови синови ќерки. Гласот од пустината мора тоа да го прави. И тоа е функција која црквата има во светот. Црквата во светот која не е како светот. Тоа е нашата задача. Да живееме вистината во која Христос нас не повикал, затоа што тој е вистината. Да се молиме Господ да не оснажи да пребиваме во вистината и да бидеме тој глас од пустината. Ќе оставам 2-3 минути да размислите само за вашиот живот, можеби за вашите зборови, можеби за некој разговор кој сте го имале во последно време, кој можеби сега размислувате дека не е баш корисен, не носи надеж, не носи исцеление. Исповедате го тоа пред Бог. На крај ќе се молиме. Господи, Татко наш небесен, толку многу зборови излегуваат од нашите уста што во одреден момент престануваме да пратиме што зборуваме, Господи. Понекогаш се губиме, не знаеме ни што зборуваме, Боже мој. Ако Ти, Татко, не повикаш да го следиме секој наш внимателно, да го споделуваме секој наш збор, затоа што секој збор има сила, има тежина да руши или да гради во светот, Господи. Татко мој, помогни ни да го зауздаме јазикот. Да излегуваат од нас зборови на исцеление, да излегуваат од нас зборови на надеж, од нас преку нашите уста да излегува Твојата природа, Господи. На тоа си не повикал. Да не рефлектираме културата, туку Твојата природа во културата, Господи. Боже мој, помогни ни да бидеме разбирливи во овој свет. Да бидеме разбрани, луѓето да те разберат, Тебе, да те видат Тебе преку нашите животи, Боже мој. Животи кои треба да ја отелотворат Твојата вистина која си Ти. Да растеме во таа христоликост во која Ти не повикуваш, затоа што, Боже мој, ни даваш таа привилегија да бидеме Твои синови и ќерки. Но ако сме Твои синови и ќерки, ние ако одиме во светлината, тогаш на вистина треба да ја живееме вистината, да ја спроведуваме во нашиот живот. Да ја докажеме таа љубов која имаме за Тебе преку послушност кон Твоите заповеди, Боже мој. Татко мој, овој свет има многу голема потреба од Твојата милост. Милост како што пеевме дека е незаслужена, но милост која е толку потребна, Боже мој. Е затоа те молам, дојди сега, оснажи не преку Твојот свет дух, да имаме сила да го живееме тој живот во кој Ти не повикуваш, Господи. Благословени за Твоето присуство, затоа што сакаме вистински да бидеме светлина во овој свет.
се оставаме татко во твоите раце. Амен.